Заводот за заштита на културното наследство и музејот Битола отпочна активности за реставрација и конзервација на црквата Свети Ѓорги во Курбиново во изминатиот период. За она што досега го сработиле на овој проект, се однесува на објект од исклучително историско значење. Денеска информираа на пресконференција. До пред некој период се одвиваше точно на терен, негде до месец мај се работеа истражувачките работи. И кога сето то, како го преточуваме, значи во една проектна документација која што подоцнежно ќе доведе до крајно завршување на проектот и кога ќе го комплетираме целата проектна документација, понатам ќе се оди на тендерска постапка, со кој ќе започат градежните работи на објектот. До сега на овој објект се работело и во предходниве години, имено тие зафати може би се причина за појава на деформитети на објектот, информира раководителот на проектот. Можам да кажам дека врз основа на сите досегашни анализи, на досегашните интервенции кои што се правени врз овој објект, значи во изминатите повеќе од 50 години, никогаш храмот не е третиран целосно и сеопфатно. Дури некои интервенции кои што беа најдобронамерно правени и кои што делумно и ја сочуваа кондицијата на тој објект, се едни од причинителите на конструктивните деформации кои што се присутни во сегашната состојба на објектот. Плановите се откако ќе се извршат сите сеизмолошки, термографски како и друг вид на истражувања, да се пристапи кон реализација на планската документација, односно изведување на конзерваторско-реставраторските активности и тоа во две фази. Во првата би се извело конструктивно зајакнување на црквата и промена на кровната конструкција, како и заштита на фреско живописот и дзидното сликарство каде биле забележани голем број на соли во апсидата кои се закануваат за 15 години да го уништат ова богатство. Во втората фаза би се извела инфраструктура за пристап на туристи, а и заштита на археолошките истражувања при кои се пронајдени голем број на пропратни објекти во овој комплекс.